Утре во Штип од страна на општината ќе се спроведе прскање против комарци. Запрашувањето ќе се изведува од полноќ до 6 часот наутро со апаратура за таканаречено УЛВ ладно запрашување. Со дезинсекцијата ќе бидат опфатени зелените површини во општина Штип, подрачјата по течението на реките Прегалница и Отиње, застојни води и подрачја околу каналниот систем на територијата на општината, урбаните населби и локалитети. Запрашувањето ќе се изведе со препаратот Аква К од Трин со активна субстанца делтаметрин, како и со течен ларвицид. Во случај на неповолни временски услови, значи ветер, дожд и друго, дезинсекцијата се одложува за следниот поволен ден. Воедно се известуваат пчеларите на време да ги преземат потребните мерки за заштита на пчелните семејства. Прскањето против комарци се спроведува сезонски и е со цел уништување на роевите и ларвите, на кои топлото време и влажниот воздух им се особено поволни за размножување. Од општина Штип ги охрабруваат граѓаните за сите прашања и информации да се обратат во општината.